Драги мои сограѓани од Преспа, добро вечер. İyi akşamlar Resne, iyi akşamlar Prespa, iyi akşamlar soydaşlarım. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlarım. Ве поздравувам и ви посакувам добре дојдовте во мое лично име и во името на сите од екипата Обнова на Преспа. Јас сум Незаретин Шерифовски, попознат меѓу моите сограѓани и пријатели како Бамби. Цел мој досегашен живот сум бил хуман и сум помагал на сите без разлика на вера, етничка или национална припадност. Значи, најважното за мене било човекот и човечноста. Така ќе остане и понатаму. Вие сте најголемите сведоци на тоа и мислам дека не мора посебно да ви претставувам и кажувам. Ја одбрав оваа опција од една проста причина. Прво, затоа што е независна. Второ, овозможува напредок, соживот и економски просперитет за сите мои сограѓани од Преспа, а посебно за младите од Преспа. За да го прекинеме конечно одливот на младите мои сограѓани еднаш за секогаш. А за да го постигнеме ова, ќе треба да привлечеме странски инвестиции. А јас го знам тоа како ќе го постигнеме. Заедно со нашата екипа од Обнова за Преспа, која е составена од млади, паметни, интелигентни, искусни и чисти луѓе без дамка во поранешното делување. Затоа верувам во нашата опција Обнова на Преспа. Затоа што влева сигурност, најпрвин мене, а потоа и на сите околу мене. Ќе ги искористам сите мои познанства од земјите од регионов, за да привлечеме што повеќе и побрзо инвестиции. Не сакам повеќе да должам, ве повикувам вас, граѓаните на Преспа, на 24 март, недела, масовно да излезете и да го искористите своето демократско право и да гласате за нашиот кандидат за градоначалник, господинот Димитар Бузлевски. И да го заокружите бројот 16. Исто така да гласате и за советничката листа Обнова на Преспа и да го заокружите бројот 16, 16. Од срце ве поздравувам и ви благодарам за поддршката. За сите нас се работи, а од вас зависи. Да живее Македонија, да живее Преспа. Благодарам.